Ви благодарам на одговорот. Тоа е тоа што го барав од вас. Меѓутоа, сакам само уште едно надополнување. Кој ќе биде носител, односно одговорен во однос на тоа за донесување, бидејќи владата ќе биде задолжена со донесување на подзаконските акти во рок од 6 месеци, и која институција, дали Агенцијата за катастар на недвижности е носителот и истата ќе треба да ги следи овие подзаконски акти, дали воопшто ќе се донесат, бидејќи сме сведоци дека во одредени постапки најчесто имаме проблем со донесување на вакви подзаконски акти, каде што доведуваат во заблуда и самите носители на одговорноста за имплементирање на вакви проекти и вакви законски решенија, бидејќи со закон се обврзуваат до одредени рокови, конкретно овде беше до 31 декември 2024, но доколку на истите ненавремено не им се усогласат и донесат овие вакви подзаконски акти, истите не можат да го имплементираат, а со тоа им се скратува и рокот на нивното, делокругот на работење и роковите на нивното имплементирање и се доведуваат во една незгодна ситуација. Ви благодарам.